Здраво. Значи, ние сме Велдер Компани во Скопје и нудиме најразлични решенија кои помагаат во компанијата, меѓу кои ова решение, организација на документацијата и се процеси кои што се случуваат во делот на заработувањето. Цела оваа платформа е изградена врз база на Microsoft. Таа е дел од Microsoft, тоа е SharePoint-от, каде што влегуваат темплатите Word, Excel, Outlook и така натаму. Така да, доколку го имате Microsoft, ние можеме Microsoft Access, ние можеме да го доизградиме со оваа платформа. Овој дел е конкретно направен за забравени, како што напоменавме. Може да се преуреди, да се доуреди како што, доколку нешто дополнително би сакале. Ова е само еден пример што се може и како може да се организира документацијата и процесите за забавувањето. Тука секако го има и делот на документи, класичниот дел на архив, на фолдерска структура. Само да не заборавиме и на битниот момент, можеби. Тука се купуваат од самиот Microsoft, се купуваат акаунти кои што чинат негде околу 6, зависи од пакетот, 6 долари по акаунт, по лице кое што ги се логира, 6, 12 и така натаму, зависно од колку, 6 долари, 1000 гигабајти простор. Што се доволно за. Да се вратиме на тоа што зборевме. Значи, има стандардниот дел во делот на документи, кој што е фолдерска структура. Потоа го изградивме делот на листа за евиденција на ПВ-50, каде што ќе може секој што ќе подготви одреден ПВ-50, може да го прикачи, да го регистрира, кој е процесот, да може би повеќе процеси, потоа да што заварува, значи сите овие се согласно стандардите ги имаме заведено, да се атачира документ и се зачувува како запис. Тука се може да ги имате WP query-те, WPS листите, значи секој што ќе се логира од тимот ќе си има пристап до овој дел. Нормално може да се делегира пристапот кој може да гледа, кој може да менува, кој нема пристап за нешто и така натаму и така натаму. Ако гледаме во делот на WP query, каде што моментално ни е отворено, значи можеме да филтрираме по нешто, по некоја, еве, да речем, ПА, во моментот немаме ПА овде, значи немаме никаков таков запис. По кој стандард и така натаму, кои ни се заварувачите, активни, неактивни, значи можеме да дојдат известувања дека некој од заварувачите веќе истекува договорот, некој истекол сертификатот, пардон, кои додатни материјали му сертификатот. Значи, целосен приказ, основните материјали, додатните материјали, значи, целосен приказ за се што е вклучено. Како што пак ќе напоменам, сето ова може да се дополни, доколку имате одредени дополнителни барања, сето ова можеме да го дополниме и да го доуредиме со тоа што вам ви е потребно. За цената и за детаљите и за тоа ќе разговараме. Ви благодарам на вниманието. Слободно контактирајте ме за сите ваши прашања. Благодарам.